Поздрав на сите луѓе, добре дојдовте назад на кој? На каналот нормално, на овој на Стевчо Благадуша. Е, да, ја... Луѓе, ти имам во кашлицата. Јас сега сакам да ви најавам шо, една многу страшна најава, луѓе. Како мислам страшна? Точно така, жешка и страшна најава. Други ден, во петок на 8.9., во петок, напоменувам, во 17 часот, ќе гостувам на лајв стриминг подкаст, каде што ќе ме испрашуваат посериозни прашања. Значи, лајв подкастот ќе се одржува на Антонио Барлески каналот. Така да, одете сите тука на каналот на Антонио Барлески, оставете сабскрајб и кликнете го звончето, како би можеле да ви стигне известување за тој лајв. Да, исто така сабскрајбете на мојот канал, но јас нема да бидам сам на тој лајв подкаст стрим, ќе бидам заедно со The Zik! Да, луѓе, заедно со The Zik и како што кажав, сабскрајбнете на каналот кај The Zik, така да ќе Таму на тој лајв подкаст лајв стрим ќе буквално ќе можете да слушнете наши одговори на прашања кои до сега буквално не сме ги одговориле ни на Q&A, ни на било што друго, така да може би прашање Зошо Зик не снима? Може би прашање Зошо Благадуша снима? И така да, такви некои други прашања, јаки луѓе, таа е една најава, друга најава што ви спремам нешто многу, многу јако, што нема да ви откривам што е во меѓувреме, ќе видите самите. Ви благодарам за огромната досегашна поддршка. Друга ствар. Ја ова жолтото што сум како попаено со тебе, како снег помочен. Не ќам да го стрижам, луѓе, не ќам, ама не ќам, ама не ќам да го стрижам. А вие пишете дали да го стрижам, пишете не. Затоа сакам ваше мислење, дали да го стрижам. Знам, ова беше страшна најава. И друго што да кажам, јас многу се страмам пред камера, имам многу трема. Исто така се спрема уште нешто многу, многу, многу јако. Haters, be ready. Тоест, така мислам, да, haters, be ready, хейтери, бидете спремни, се спрема нешто јако, да пишувате коментари во тоа нешто многу јако, да. А сега, да ви кажам шо, ми се смачи, еви га, ќе одам да едитирам, али прво ќе одморам да не ме фати срце. Ау! Со нема душа. Си ја скршив главата на телефон и на таблетот твој.